Почитувани гледачи, добро вечер. Уште едно ново издание на емисијата за македонските работи. Вечерва ќе разговараме на една тема која што е истражувана, но не толку актуализирана во нашата академски поширока популарна јавност, да кажеме, а тоа е темата за словенската писменост во предхристијанскиот период. Вечер имам чест и задоволство да разговарам со доктор Зоран Спасовски од Институтот за македонска за македонски јазик, така Зоран. Крстен Мисирков, јас се повидам литература, бидејќи јас доаѓам од литература, па литература. Од Институтот за македонски јазик Крстен Мисирков. Зоран, добро вечер. Добро вечер, благодарам на поканата, поздрав до гледачите. Тука сме ние, значи, на исто место, во иста зграда и затоа ако може да се... Секогаш таа забавна јазик, литература, меѓутоа тоа се две различни институции кои што работат паралелно. Така. Ја најав темата за словенската писменост во предхристијанскиот период и спомнав дека релативно малку се знае во однос на она што е широко достапно во историската проблематика од јазичен аспект, од книжен аспект, во смисла на познатици, непознатици за Гоце Делчев, за Илинеското востание и така натака. Меѓутоа, оваа тема ми се чини дека не е доволно актуализирана, да кажем. Така. Не е доволно актуализирана. Значи, оваа тема некако така интересна, ова некако е на страна маргинализирана и не ни се истражува толку кај нас. Не дека нема истражувачи што се занимавале со неа. Значи, например, да речеме академик Петар Христо Илиевски има нешто пишувано, се занимавано со развој на писма, со стари култури и така натаму. И по-конкретно со словенскиот период, предсловенскиот период, предписмениот словенски период. Потоа Вера Стојчевка Антич се занимава со оваа тематика повеќе. Има и други истражувачки, меѓутоа интересно е кај нас што повеќето, грото и во најголем број, најмногу се занимаваме како наука со писмениот словенски период, да речеме од христијанизацијата па натаму, значи со кирилица, глаголица и така натаму. А ова е некако ставен на страна. И ова не е само во нашата наука. Во повеќето, конкретно скоро целиот мејнстримот на словенската наука, така повеќе се обраќа внимание на христијанскиот период, помалку на предхристијанскиот период. Па и предхристијанскиот период има многу малку податоци за него, можеби тешко се досегнува. Малку се, значи, словените во оваа смисла енигма, научна енигма се уште. Да кажам, во современиот научен свет, која има многу развиена, би рекол јас, наука и самите почетоци на словените, од кај дошле, кои се, како се, нивниот јазик, предписмен јазик, културата, па дури и самата прататковина, например, се уште не се знае точно. Ова е многу интересно што го спомна, бидејќи светот ги дешифрираше првите писма, најстарите, значи дешифрираше клинесто писмо, дешифрираше иероглифи, а се уште ние овој оваа словенска енигма се уште трае и трае. Се уште, да. Интересно е, малку е проблемот тука, вака општо да кажем, не е само за словените, туку и за сите тие народи од, да кажем, Западна Европа, од тоа време, од негде први до 5-6 век од нашата ера, има многу малку податоци. Тогаш, нели, таму било Римското царство, народите биле келти, германи, словени, општо вака наопшто кажем. И за германите, и за келтите има многу малку податоци. Тоа е до Римското царство и историските извори. Веројатно има нешто во тој период кај што Римското царство молчи, мислам историските документи молчат и нема податоци. Меѓутоа сепак има повеќе податоци за другите, за германите, за келтите, за словените има многу малку податоци. И познато е дека сите тие пак имале некоја своја азбука, да кажеме германите руни, келтите имаат огон, една своја азбука. Сега словените малку е нелогично да немале никаква азбука, која биле во окружение, нивно соседство, сепак, нели, постои културно преземање. Тоа културно преземање е многу силна работа, како да кажем. Во постаро време, првата книжевност е преземена од египетските хиероглифи, па од Феникија, Стара Грција, каде била Стара Грција, каде била Феникија, па сепак се преземало. А овие биле во соседство едни со други и да нема никаква азбука, да нема никакво преземање, малку е чудно. Малку е не е логично тоа, ако ги нема тие преземања. За да стигнеме до темата, сосема накратко еден хронолошки преглед да направиме
на развојот на светската писменост, за да стигнеме до темата што нас не интересира. Првите писма знаеме дека се појавиле во Месопотамија. Во Месопотамија, да. Потоа продолжува во Египет. Каков е тој развоен пат? Отприлика, значи, првите писма, колку што знаеме ние, наопшто се сумерските писма. Најстарите градови Месопотамија и најстарата култура е сумерската, така што првото писмо е сумерското, односно клинесто писмо. И потоа се појавува, нели, египетската култура, па таму се појавува хиероглифското писмо. Од хиероглифското писмо е сликовито и е малку комплицирано за да се користи во секојдневна употреба, така што се упростило и од хиероглифското писмо понатаму е преземено египетско демотско писмо, народно писмо, значи за поширока употреба. Од демотското е феникиското писмо и понатаму грците го преземаат, од грците латините, од римјаните мислам, од латините и цела Европа понатаму. Општо вака као некој развоен тек е првите писма, најстарите се пиктограмски, односно тие сликовите писма. Значи немало зборови, така слика за еден збор, за еден поем, преку слики се изразуваат концепти. Токму овој дел со пиктографското писмо, можно ли е во тој предхристијански историски период на словените да користат некакво пиктографско писмо, или се измислуваат некои посовршени, поунапредени средства за комуникација? Значи, тој делот од 5, 6 до 9 век навистина е мрачен период. Значи, и за балканската, и за македонската, па и за целата европска историја и култура. Нели, тие мрачни, црни средни векови. Меѓутоа, очигледно не е толку се црно во тој период. Не, веројатно има некој погрешен печат, тука и нема доволно податоци, не може да биде толку се црно. Значи, ќе се навратиме на писмата уште малку као развој, ама да речеме за словените конкретно, тие се појавуваат на историската сцена како многу голем народ, мислам како многу броен народ кој што ја преплавил цела Европа, народ кој што успеал да ја освои Византиската империја, во тоа време Римска империја, на кој што скоро да никога не му успеал. Им успеало само на латините после некој време и на османлиите. И на словените во тоа време. Тоа зборува за народ со некоја подолга претходна култура, народ кој што бил сепак организиран, народ со некои воени вештини и некаква хиерархија, а тоа не може да се случи туку така, одеднаш. Веројатно имало некаква култура и ние немаме податоци, тоа е целата работа. Кои се основните извори за словените и за словенската култура, за словенската писменост, општо за словените? Тоа се ранните византиски извори и некои латински... Рани византиски извори, рани грчки извори, има некои Плини, Страбон, некои такви историски извори, византиски извори, Тацит и така натаму. И некои хроники од тоа време од околните народи, да речеме Титмар од Мерсербург, Адам од Бремен, меѓутоа тие се малку подоснешни. И самите сите западнословенски народи писменоста ја добиле, колку што знаеме, ние после 4, 5, 6 век, да кажеме, тоа е релативно доцна. Значи, зборуваме за словенските народи? Не, за западноевропските. За западноевропските. Од самите словени, за себе, ние немаме податоци, немаме писма. Од околните народи, значи, или се од старогрчки и римски извори, или се од околните, значи, западноевропски, меѓутоа тие се малку по-нови хронолошки, да кажем. Ги криеле, не сакале да пишуваат, ги криеле своите знања, латините и византиците, или што е причината зашто не е пишувано? Една од причините може да биде во еден вид, ако можеме да кажеме, така политика на тогашното Римско царство, речеме. Тие, нели, контролирале скоро цел познат свет, голем дел од Европа и Азија. Кога некој ќе им побегнал од контрола, ќе дигнал восстание и ќе основал своја држава, обично изворите молчат. А молчат затоа што, веројатно, според мене, сега се надевале дека за можеби 50 години, век, два, ќе ги преосвоеле
и понатаму пак ќе била нивна контрола и ништо не се знае. Значи победникот ја пишува историја. Победникот ја пишува историја. И тој што едно време се ослободил, да кажеме, или основа своја држава, веќе понатаму да заборави. Тоа е многу. Мислам дека главно е тоа причината. Тоа е Сигурно баш има и стратегија, други, стратегија на бришење на другите и истакнување на себе си. Па тоа е сега империја која што 20 века успела да овладее цел свет. 20 века, сигурно тие 20 века имало зошто нели може знаеле како да владеат. Сега да ги јас со тебе соработувавме во едно издание на ревијата Стожер на Друштвото на писателите на Македонија, каде што токму пишуваше на оваа тема и сега ќе искористаме една реченица за која што ќе биде и прашање, од кое што така ќе биде интересно да се поразговара. Да ги разгледаме малобројните навестоци кои во минатото укажуваат дека имала некоја непозната словенска азбука. Кои се тие навестоци? Навестоци се само во неколку, така да кажеме, делови. Еве, например, еден навесток е хрониката на Дитмар од Бремен. Тоа е хроника за еден словенски град познат по Европа како Ретра, меѓутоа се мисли дека името му било Радогост, словенското име Радогост. Негде на кај Балтик би требало да е, не е точно познато каде била локацијата, меѓутоа не е утврдено тоа, не е утврдено, да. Се има претпоставки, ама конкретно не е утврдено и никакви наводи не се најдени, да речеме, да се знае дека е таму. Сега Дитмар од Бремен споведува дека таму имало некој храм на богот, според него напишано како Зварожичи, веројатно се работи за Сварожич, Сварог, нели имало словенски бог. И во тој храм имињата на боговите, Сварог како врховен бог и како по-ниски бродови, имињата на боговите запишува дека биле запишани со словенски бог. Значи, штом биле запишани, морало да има азбука на која биле запишани. Меѓутоа, тоа е горе на север премногу. Да. Значи, првите податоци за словените се наоѓаат и археолошки од 5 век натаму во Полска, сегашна Полска. Значи, таму е тој. Ако бараме нешто, почнуваме со Полска. Да. Значи, сепак има вистина, да кажеме, дел во тоа, дека во одреден период се случува големо словенско раселување. Има. Тоа има, да. Тоа е факт. Да. Сега, колку ќе биде тоа интересно, размислам сега вака на глас, да се открие градот, непознатиот град, и да се открие храмот, да се види конкретно за што станува збор, за какво писмо ќе биде тоа. Така. Па сигурно ќе фрли нова светлина. Значи, нови податоци на целото прашање. Така. Црноризец Храбар е едно од имињата кои што кај нас најчесто се споменува и се сретнува како еден показател за постоење на некакво словенско писмо. Во него има есеи. Така, да. За писмене, да. за буквите. Што види тој таму? На што конкретно се осврнува за да ние можеме да сватиме дека постои така? Вака, само малку да се навратам на ова за полска и на историјата. Па ќе продолжиме, да. Имавме ние една, да кажем, интересна работа, статија во институтот сега, во кој уствари во всушност, значи испадна дека една обсервација од која испадна статија, испадна дека најстарите градови во Полска, тие што се познати и најстари, обично стариот град, оној најстариот град од утврдување како што е кај нас, например Самуил во Охрид или нели утврдување има, па Варош, па подоа се развива градовите, во Полска е на острови, обично е. Значи имаме остров Тумски во Вроцлав, имаме остров Тумски во Познаги, потоа во Ополе, и така натаму. Во најстарите секојаш е на остров, островот нели е заштитен со река или езеро, па има пролаз, премин од таму и градот се развива надвор од островот, тоа. И така и сега, којто во Вроцлав, значи тој на стариот дел се поминува преку мост за да се стигнат. Нели тоа нуди заштита и така бил теренот, овде на планина, например, се качувале таму, веројатно на бил рамен терен, морало да има некаква заштита природна, сега ако споредиме со Македонија од тоа време, од 10 век, например, првата престолна на Самуил Каде, пак на остров. Така е. На островот Свети Ахил сега, и таму има катедрала, исто како во полските градови. Обично има палата, катедрала,
нели на владетелот место и катедрала и понатаму тоа се што треба и исто има и во кај нас. Еве тој случај, ние во Македонија го имаме тој случај со само. Така. Значи, мислам, сакав да кажам дека мојата претпоставка е дека не се вара на вистински места. Затоа и не наоѓа така. Не се наоѓа. Тоа ми е претпоставка и тоа излезла таа работа. Сега, што се однесува на Црноризовски храброст, значи на неговиот трактат, обично се толкува трактатот дека нели така и почнува дека порано имало некое. Порано словените гата и пишуваа со ретски цртки, бидејќи беа погани, односно не беа цивилизирани или христијани. Да, не се крстат. Така, не се крстат. Меѓутоа, и се мисли дека е тоа писмо некакво на основа на тоа дека се работи за некакви руни, за нешто така, како што се на пример денешните германски, стари скандинавски или турски руни. Еве конкретно и за мене и за гледачите. Што се тоа руни? Руни се писмо на сега еден вид писмо карактеристично за скандинавските народи, германци, например, норвегци. Ама сепак влегува во рамките на писмен систем. Да, писмо, тоа е регуларно писмо. Секој знак е веројатно буква и сега зависи во различни писма. Може да има слоговна вредност, може да има гласовна вредност. Така натаму, меѓутоа си е писмо. Сега и тоа не е јасно. Например, и турците имаат руни, и скандинавците имаат руни. Дали има некоја поврзаност со тоа, дали рунското писмо е оригинално турско па преземено или оригинално скандинавско па преземено турски, или можеби нема никаква поврзаност, тоа не знаеме. Ама е писмо регуларно користено. Така. Сега се мисли врз основа на трактатот на Црноризовски храбар дека имало такво некое словенско писмо, рунско. И се зборува за словенски руни во науката. Не? Дори тоа едно време било прашање во славистиката, да се најдат некои такви словенски руни. И многу се посветува внимание, меѓутоа не се нашла така некој. И не се згаснало прашањето во однос на тоа. Сега, толкувањето на професорот Илиевски, на академик Илиевски, и мислам дека е тоа логично, ствари, всушност дека не се работи за писмо, дека не сака Црноризовски храбар да каже дека имало постаро писмо, туку шкрта и гата со ретски шкртки, значи тоа се стари начини кои се развивало писмото. Например, во интеракција меѓу двајца, трговска интеракција, јас тебе ти давам 2 крави, ти мене не знам што, во 2 вреќи брашно, например, за да не се заборави, треба да се запише. Сега тоа се запишува веројатно со некои шкртки, ретски 2, нешто со знаци. Тие знаци често биле произволни, само тие двајца ги знаеле, например, бидејќи немало систем уште. Значи, тоа не е систем. Значи, тоа не е универзално, да кажеме, стандардизиран или прифатен од поголема група на припадници на тоа племе, да кажем. Најраните почетоци не е систем. Значи, само чисто некој вид на договор. Ама понатаму се претвора во систем, бидејќи кога се договараат едни, други, трети, и сега секој да пишува на нешто различно, и тоа е малку напор, веројатно, нели, некоја конвенција се вака, ова значи ова, тоа значи тоа. На тој начин некако се развиваат писмата понатаму и најмногу се развиваат со појава на некаков каков било државен апарат. Значи, кај што мора да правите пописи, кај што мора да пишувате данок, кој дал, кој не дал, колку дал, што дал. Нели, полека тоа, затоа е пиктографско прво, со слики, па потоа се изменува, станува идеографско, па станува гласовно и така након најсовршено е нашето денешно гласовно. Тоа е многу интересно. Тоа е многу интересно. Писмото, значи, скоро секогаш се врзува со државата. Па, да. Писменоста се врзува со некаква, не мора да биде класична држава, меѓутоа со некаков систем на владење, на управување, бидејќи како што спомна, мора некој да води евиденција. Да, прво, ако ништо друго, кој дал данок, колку и што. Најважното, јас имав можност да го посетам музеот на Анадолската цивилизација во Анкара. И се запознав така, една тура направивме со нашите колеги, едно запознавање со најраната писменост. Тие клинести писмо, почнувајќи од Саргон, од најстарите времиња, прво се почнува со данок и со војна се однесуваат. Склучен мировен договор, кој колку платил данок,
овошја, колку грнења мед, жито и така натака и така натака. Значи, во овој период, ако одиме по оваа логика, словените се уште немаат организирана држава. Па ето тоа е малку прашање сега, да. Според историските податоци немаат уште организирана држава. Некоја племенски сојуз е нешто така, да речеме, така и се смета. Меѓутоа и во Турција било племенски сојуз, ама има руни. Значи, од таму знаеме дека биле племенски сојузи, например, има едни орхански споменици во Турција, тие се на камени склесаи, на руни, на турски руни, и тие се, па не знам точно од кога се, ама од стар период, пред 5 век сигурно се, например од нашата ера, може би после, прилично после. Сега знаеме за турците дека тогаш имале племенско уредување. Тоа многу подобро се проучени турците отколку нашите, повеќе избори имало и од кинези и од самите нифици. Тоа е центарен на цивилизација кај што се приступуваат. Да, и има писменост. Овде сега не е дека мене ми се чини нелогично толку доцна да се развива писменост. Например, кај словените од 5 век да не се развива никаква писменост, кога писменост се развила кај други народи кој знае од кога многу порано. Значи нелогично е вака. Спомнуваш еден текст во Чешка пронајден. Да. Со какво е тоа, некое знаковно писмо со знаци. Знаковно писмо, да. Кои што не се дешифрирани. Да. Слични на руни. Можеби сега се претпоставува дека е нешто преземено од руните и дека тоа можеби е некаков доказ дека е тоа преземено писмо од некој, можеби скандинавско или нешто така. Јас покрај ова во Чешка, сега наоѓам дека има едно грне најдено во Алканово, во Русија, од страна на рускиот археолог Городцов, 1897 година, што е датирано 9-10 век, кој што содржи знаци што немаат никаква врска со глаголицата или кирилицата, односно личи на некакво друго писмо. Пиктограмско или идеограмско писмо некое, значи знаци производ. Не се протолкувани, не се дешифрирани уште. Городки мислел дека се работи за постаро словенско писмо, меѓутоа нема доказ за тоа. Некои знаци изгледаат како, например, има некои такви теории дека изгледаат како глаголицата, например како аз. Меѓутоа вака ако погледнете, нели аз е вака, како крст, нешто слично. Ако погледнете знакот кој што е таму, напишан може и да изгледа како човек со крената рака или нешто слично. Значи може и да е нешто друго. Да се толкува на различни начини. На различни начини, да. Се дека не се протолкува конкретно, не можеме да кажеме ништо. Да, најважно е во овие случаи каде што постојат непознатици да се пристапи стручно, методолошки на академско рамниште, а не тоа да биде производ на произволни толкувања, бидејќи не само што нема тогаш да се дешифрираат овие писма, туку напротив и ќе наштетат на самите истражувања. Да. Панонските легенди исто така ни посочуваат некои можности. Од кога потекнуваат овие панонски легенди и колку се тие релевантен извор, да кажеме? Па се релевантен извор, сега тие потекнуваат постари се од тоа се житието на Кирил и Методий, или тоа настаните како течеле со нив е опишано таму, значи потекнуваат негде од 9, 10, 11 век, например, реално негде од 11 век, мислам дека 12 век. И тие се првиот пишан, конкретен пишан извор за тоа како настанува некаква словенска азбука, односно првата, ние што ја сметаме првата словенска азбука, глаголицата, например. Конкретно се вели таму дека ми се чини дека Кирил прашувал дали има такво писмо, дали претходно има некакво писмо или тој треба да смисли сега нешто сосема ново. Императорот му одговорил дека ниту јас, ниту моите деловци слушнале за такво нешто, па од кај да знам јас, значи ќе мора да се направи нешто сосема ново. Сега негде во житието на Кирил пишува дека Кирил кога бил во Русија се сретнал со некој човек кој што пишувал на руски букви. Например, ето и таму имаме некакво укажување, меѓутоа нема ништо повеќе од тоа. Кои биле тие букви, кои биле текстовите, каде, како, ништо, само толку. Премногу е малку за... Значи се тоа некои индиректни податоци кои што наговестуваат, меѓутоа не откриваат. Значи ние како научници мораме да се базираме врз факти, а не врз предпоставки.
Значи, како да кажам, романтизмот е убава работа, секој нешто сака да направи, може, ама мора да биде поддржано. Ако е само романтика без докази, тогаш или изгледате смешен, или му давате на некој друг што сака да го оспори материјал дополнителен, или правите само подош. Да. Се прави само подош, Да. пак кога станува збор за романтизам, мене веднаш ме носи паметот на Веда Словена, на Гологанов и на Перковиќ. Словенска цивилизација 10.000 години пред наша ера, најстара на свет. Се тоа убаво звучи така примамливо, меѓутоа историските факти, науката говори нешто друго. Сега едно прашање, така на памет, колкава е разликата помеѓу јазикот на словените во тоа време од полска и оние во Русија и оние во Унгарија, да кажеме, во тој период пред да дојдат овдека на Балканот. Сега вака, можеме и ова да го искористиме како некој вовед во едно вака историско следење на Да, тоа е целта, тоа е од целта. јазична гледна точка, значи еден вид мала историја, ама според јазични податоци, не според историски. Тоа се надевам. Да. Историчарите можели да го потврдат или да го дополнително проучат или ама ова се само јазични факти. Сега првото разделување на големи словенски дијалекти, речеме на источен и на западен дијалект, нели зборуваме за источен, западен и јужен словенски дијалект, е меѓу источен и западен. Тоа се знае и тој податок го има и кај Радмила Угринова Скаловска. Ќе те прекинам. Да? Значи, првото разделување на словенскиот јазик е на источен и на западен. И западен. Да. Јужниот, значи, доаѓа многу подоцна. Подоцна. Значи, од западниот дијалект, колку што ние успеавме сега да истражиме испоред овие наши нови статии, некои работи, баш кај нас во институтот, Така. од западниот се откинуваат словени и кои продолжуваат понатаму на југот и сега, значи, јужниот е подоцна откинат од западниот дијалект по-конкретно. Не мора да значи дека е сосема точно да кажеме дека е само од западниот, бидејќи според некои сега баш го работевме тоа институтот, според некои ономастички материјал, имиња на места и така натаму, но сличности има од нашите, да кажеме, имиња со полските имиња. Пример, што е тоа малку нели чудно и неочекувано за нас, не знам, ама на пример Витолиште има село кое е старо село, а Витолт е полско име. Радолиште има село, Радолт е полско име, на пример. Можеби, на пример, племето Смолјани е источно словенско племе. Значи, можеби смолјаните се, например, откинати од русите. Ама еден дел се сигурно откинати од западно европското, значи од западно словенското, значи словенско јадро. Сега ние дури можеме да следиме според некои топономастички, топонимски податоци. Например, има имињата на словенските племиња постари се бака колку за гледачите и сега за овде да објаснам, се образувале се на наставка ичи, ободричи, лендичи, драговичи и така натаму. Тоа кај нас проаѓа во литературата како драговити, нели, сагудати и така натаму, ама тоа оригиналната словенска форма е со чи. Како што освојувале словените, така има населби на таа наставка, например, сега тие помодерни се лучичи, бечичи, ичичи и така натаму. И тие се некој вид, како да кажем, сега ние ги толкуваме како напредната форма од имиња на племења. Ова може да се имиња на родови или кланови, или некој што нели, ако било претходно племенска организација, сега нели освојуваат многу голем простор, не може да се задржи племенска организација на толку голем простор. Една група, клан или како било дел од племето, например, се населува негде и според нив името на местото. Вакви имиња има покрај Јадранскиот брег. Значи, многу голем број се, најголем број се, скоро речи се и да нема во континенталниот дел на Србија и Хрватска, например. Има по Хрватска, Далмација, Црна Гора и има по Егејскиот дел. Значи, тоа нас не кажува дека словените можеби се движеле прво ги освоиле приморските делови. Покрај бреговите. Покрај бреговите, бидејќи нели логично. Го имаме и покрај, освен Далмација таму, значи Јадранскиот брег, значи го имаме тоа и ваму долу на Егејот. Да. Црна Гора и во Албанија, кај Силишчев има некои податоци,
веројатно и на Јонско море, и како што одат мињата, првото населување морињата. Првото населување на славените веројатно било така покрај мориња фактички, затоа што морињата нудат и најголем извор на, најлесно е да се преживее живее покрај море. Така што е една мала историја врз основа на јазични факти, са колку историјата треба да го потврди тоа. Значи имаме источни и западни, така? Па после се отцепуваат некои гранки кои што доаѓаат на југ. Така. Кога настапуваат да кажеме тие први вистински промени во јазикот до таа мера што стануваат неразбирливи едни со други. Значи, ако знаеме дека светите браќа Кирил и Методи од Македонија тргнале, завршиле дури во Моравија, на јазик лесно разбирлив, значи за сите словени каде што поминале, каде што ширеле својата дејност, во кој момент се одделуваат тие посебни јазични системи? Првото отцепување кога стануваат неразбирливи, прашањето едни за други. Неразбирливи стануваат после по 12, 13, 14 век. Инаку до тој период се уште прилично разбирливи. Првото отцепување, значи тоа што зборевме на источен и западен дијалект, е негде 3, 4, 4, 5 век. Бидејќи пред 5 ги почнуваат, односно 5 и 6 ги почнуваат освојувањата и населувањата на Јужен Балкан, значи тоа е претходно. И сега логично, ако гледаме вака, веројатно најстарата словенска татковина би требало да се гледа бара таму негде кај што се источните словени, бидејќи ако имало отцепување, овие се отцепување на запад, тоа е поставата трета. Меѓутоа има некои нови податоци, словенечка историја има, кај што сега се зборува дека во тоа време во денешна Словенија и Средна Европа, денешна Австрија биле словенски племења пак. Така што и тоа треба да се преучи малку подобро. А до 6, 7, 8 век, 9 и 10, кога се е основана глаголицата, уште биле многу разбирливи словенските јазици. Значи, конкретно има податок кај еден историчар Оболенски, Димитри Оболенски, дека глаголицата, првото словенско писмо, не било наменето за Македонија. Ако е врз македонски дијалект основан. Основан е веројатно бидејќи Византија пратила мисионери, а мисионерите биле од овој крај, па на наш дијалект. Кој што мора да одат на север, така? На север, да. Ама што било за други словени, значи биле разбирливи уште јазиците. Е било наменето, во Македонија се зборело грчки, уште во тоа време, сега според Оболенски, во црковна употреба. Значи религијата била на грчки јазик, верата проповеда. Ова било, според Оболенски, наменето за Моравија, значи и тие да се земат под свое влијание, нели, византиско влијание. Што е политика сепак. Да. И од понатаму кога не успеала мисијата, нели, растерани се таму проповедниците и се вратиле назад и тогаш почнале да проповедаат верата и на словенски јазик и тука. Така, по нивното враќање. Да. Јас неколку примери вака од разговора што ми произлегуваат. Австрија, не се уште постојат тие Крајинска Горица. Да. Како Штаерска, Корушка, така. Да. Што значи дека макар половина од денешната австријска територија била населена со словенски племиња. Да. И уште еден пример што секогаш така го повторувам и мене ми е многу интересен. Ние во Македонија, во Прилепскиот крај, имаме село Тополчани, а во Словачка има град Тополчани. Значи, град не е тоа слично приближно име, тоа е буквално исто име. Град и село на една територија од колку 1000-2000 километри. И повеќе, така. Што значи, тие словенски испреплетувања биле, останали се уште траат. Да. Прашањето сега, уште едно прашање ми повлекуваш. Дали ние од денешен аспект се вратиме, хипотетички, 1000 години назад?
колку ни би се разбрале со тие Словени? Веројатно, да, веројатно комплетно се сосема без некој поголем проблем. Може да има така дијалект на некои разлики, дијалект како кај нас сега што има дијалекти, речеме, не знам, штипски, скопски. Така. Нешто така. Или може би малку поголеми, ама сепак би се разбрале. Значи мислам дека би се разбрале без никаков проблем. Без проблем. Да. Ова го прашам бидејќи нели има разлики во тој чосеровиот англиски јазик од 15-16, тешко име на самите британци да се разберат од јазикот од 16 век со јазикот од 20 век, а не пак нашава денешно градење на современ кодифициран јазик со секакви различни влијанија. Затоа помислев дали е возможно да се комуницира хипотетички со луѓето од тој период. Мислиш да се, например, ние сега со овој јазик да комуницираме? Да. Тоа малку потешко. Не, тоа беше прашањето. Не свативме, изгледа добро. Да, тоа беше прашањето. Дека можеби ќе се разбереме, ама потешко. Значи ние сега ако се вратиме и старословенски текст овде останат од наша територија, од македонска редакција што се вели, старословенски текст од 10, 11, 12 век, немаме од 10 век, најстариот запис од 10 век, ама тие најстарите текстови, сега ако ги читаме, ние ќе ги разбереме. Например, не знам колку си читал ти, ако си читал ќе ги разбереш сосема, меѓутоа понекаде ќе имаш проблем, например. На повеќе места. На повеќе места, да. Ама генерално ќе го разбереш тоа што е напишано. Например, ходен же при морије Галилејцен, еве од едно евангелие извадок, одејќи при морето Галилејско. Значи, добро, можеби го знаеме малку сега евангелието, па од тоа, ама сепак се разбира. Малку. Има различни форми, има различни, нели, партиципи и слично форми што денес ги нема во денешниот јазик, тие сигурно ќе направат проблем за разбирање, меѓутоа генерално ќе се разбере. Што добро што спомнува со англискиот јазик, англискиот денешен англиски не може ништо да се разбере во однос на англиски, ама англискиот случај е интересен по тоа што, например, тоа е германски јазик. И е многу сличен, не знам, на холандски, на тогашен германски, на скандинавски. Ама таму има интервенција од француски јазик, значи тие нели во едно време освоени од французи. Така, норманите. Да, од норманите и сега бил воведен како официјален нормански француски јазик. Многу големо влијание има францускиот и латинскиот преку францускиот во англискиот. Затоа е сосема различно и непрепознати. И кај нас во Македонија има исто големо влијание, затоа сме ние аналитички јазици. Ние сме единствените аналитички јазици во словенскиот свет. Аналитички значи без падежи. Тоа е прашањето. Аналитички јазик значи без падежи. Без падеж, да. Србите, сите словенски јазици и бугарите. Само ние и бугарите немаме. Така. Мислам дека е влијание од некој претходен јазик, дали грчки, старогрчки, дали пак латински, и кај нас, исто како што влијало во цела Европа латинскиот, нели? Можеби, мислам, сега и тоа не е сосема откриено прашање, меѓутоа јас мислам дека тука треба да се пара одговор. Во влијание од друг јазик. Интересно тоа што можеби латински, можеби грчки, и двата имаат слична структура, нема падеж. Така. Се одиме можеби во друга насока. Најверојатно тоа е сигурно бугарите го имаат преземено тој јазичен модел од македонците, значи од средновековниот период, од самото, бидејќи нели ако потекнува од едно место писменоста, логично е таа да предава на друго место, други да ја прифатат таа. Отидов во друга насока, бидејќи женскиот род во презимињата, сега сосема накратко, во презимињата на хрватите, на србите е изгубена. Митрович и за машко и за женско, додека македонците, словаците, пољаците имаат женска форма на презимето. Од каде таа разлика е меѓу има ли сознајби? Можеме ли да дискутираме за Има. До некаде има. Значи ова е пак истата наставка што ја спомнавме претходниот пат, Лучич и Бечич и Тис. Тоа е една наставка која што е, како да кажам, многу стара очигледно во словенскиот јазик и нешто јас мислам дека можеме да ја користиме како еден вид, како да кажам, и за наставка според која можеме да датираме и словенската, мислам, историја на развој на словенското општество, да кажеме,
Во најстариот период имења на племиња, значи племенски заедници, понатаму имења на кланови и понатаму имења на презимиња, односно кога клановите се разбиле на семејства, например. И за имења на место и за имења на и за презимиња. Првенствено за презимиња, па на имења на место. Например, ако бил кланот Лучичи, премо кај што се населил кланот Лучичи, местото е Лучичи. Така. Сега овој модел во овие јазици, например, веројатно во српскиот е влијание повеќе од руски, бидејќи во рускиот јазик е тој модел развиен. Мислам, тој си останал жив, многу стар словенски јазик е, ама во рускиот и во српскиот, например, и хрватскиот останал. Многу повеќе се користи, додека пак во западноевропските јазици, во полски помалку, во чешки ја нема, и кај нашите јазици ја нема. Мислам, македонски и бугарски ја нема, изгубена. Затоа што е изгубена, ние имаме развиена нови модели, и тие нови модели се овој моделот генерално е Петров, например, нов наставката, Петров, Спасов и така натаму, и сега тоа, бидејќи словенските јазици имаат род, за женски род е со наставка Петрова и така натаму. Значи, вака е, добро, го има овој модел и кај другите, и во руски, например. Така. Меѓутоа, работава е што кај нас не е развиена, изгубена е таа наставка, суфикс, многу рано е изгубен тој суфикс. Да кажеме презименски, и затоа само другите модели ги има кај нас. Во српскиот тој наложен после нели кога направиле српската држава, првите кралеви, кога се видело пак нели дека треба систем и сите да имаат презиме, сите ќе имате презиме, презимињата ќе бидат тоа главно. Значи сепак на крај на кричетата сепак тоа се некои политички политички одлуки. Државно уредување е многу важно од сите, па и за употреба на јазикот, например, за појава на писменост, за регулација на презимиња, имиња на места и така натаму. Значи, па дури за стандардизација на јазик, да знаете кој е тој главен. Мене ми е интересно пак во тој словенски предхристијански век, едноместенце во Прилепско под Марковите кули тука, како едно од најпознатото кнежество, значи сепак има некаква организација, кнежеството на Берзитите со кнезот Акамир. Како јазичар, дали кај нас, нашата македонска наука има можности, средства и капацитет воопшто да се упати на такви страшни теренски истражувања, да се прочешлаат и брда и долини камења за да се побара тоа. Со кои предизвици се сретнувате вие како лингвисти? Капацитет сигурно, тоа можам да кажам дека има. За можности и средства може би малку помалку можности и така. Значи никој не е спречува некаде да отидете, освен ако нема некој друг средства. Сега, нашава држава не е толку, да речеме, нешто развиена така како Русија или како да може да дава толку средства за научни истражувања. Значи, од тука сме малку хендикепирани. Такви истражувања бараат пари. Мислам, обемни се, човек треба да оди таму да изгуби многу денови, нели на терен, да разговара со луѓе, па понекогаш не знаете со кого ќе се сретнете и како ќе се, не треба да одите сам, треба да биде со повеќе луѓе, да имате систематизација што како точно да прашате, диктафони и така натаму, понатаму, потоа сето тоа да го запишете и да го ставите во архива или на карта. Значи обемна работа е која што може да се направи, ама нели бара средства. Сега ние имаме архива во институтот, например сите наши микротопоними и топоними се собрани повеќето, помалку или повеќе. Секогаш нели треба да се обновува, да се нели имаш и речници на топоними во Македонија. Значи, можеме да истражуваме тоа. Капацитет, тоа сигурно има. И за диалектолози, и за нас, и за современ капацитет има. Можностите се. Не, средствата. Да, финансиите се секојаш проблем. Словените како енигма. И ќе се приближуваме до крајот на емисијава. Словените како енигма во Европа. Мисли, че дека се најмалку истражени во однос на келти, во однос на викинзи, самите телевизии, самите медиуми многу помалку внимание посветуваат на документаристика поврзана со најранните живеалишта, најраниот период на словените. Едно, не знам, може би чудно прашање, може би
обично прашање е зошто е тоа така? Зошто не се посвети посебно внимание? Има еден куп емисии на History Channel, на секакви канали за викинзи, за гали, за келти, се величаат. Зошто словенското културно наследство, според мене, е тргнато настрана? Сега, знаете како велат, тој што сам за себе ќе се направи, најубаво ќе направи. Не порекнуваме дека и нели се интересирате и за други култури и за се и ќе направите нешто, ама генерално човек секогаш ќе си гледа за себе или за своето. Така што повеќето од тие центри, емисии и така натаму што се прават се од западни центри, нормално тие повеќе се интересираат за својата историја. Од друга страна што и подобро истражено и повеќе податоци има, значи историските околности се малку и нели да речеме поинакви, да. Еве германските народи конкретно порано се обезбедиле своја државна својственост, порано се обезбедиле да можат да прават што сакаат и имале порано книжевност и сите тие работи и може да се вратат и низ архиви и низ се. Значи и зачувани им се архивите. Кај словените тоа не е така. Значи од X причини, дали бидејќи од едната страна било Византија, од другата страна пак биле мокни царства, во некое време не успеале да се изборат и додека не успеале да се изборат, од тоаш нема податоци некои сега. Не можете вие да се занимавате со книги, пишани, нешто, не знам што да пишувате, класици, она кога треба да се борите да освоите нешто некакво словено, нели? Кои се главните прво славистички центри кои што се занимаваат со вакви прашања? Да, значи второ и кон тоа ќе се доближав. Има такви обиди, например имало една конференција на 4 години што се држала во Прага. Значи главниот раководните органи биле во Прага. Тоа било за промовирање, промоција и истражување на словенската култура, посебно на словенските народи. Некое време траело, меѓутоа не знам точно од кои причини, не продолжува, не згаснало. Сега мислам тоа као конференции, различни конференции славистички што се одржуваат на 3-4 години, на 4 години, на 5 години, општо лингвистички има. Оваа веќе ја нема, до која што збору. И можеби па и меѓу самите, како да кажам, и словените меѓу себе се некако едни со други. Да, тоа е чудено. Не вие, не некако и никако некој да крене за сите заедно, така кажам. Повеќето се истражува својата историја, нешто своје. Феномен, тоа е своевиден феномен. Еве тоа и во нашата наука се гледа, например, јас повеќето мислам дека кога истражувам, конкретно спомна за имиња на места, мислам дека е добро да се гледа општо словенски контекст и барам каде го има сегде во словенскиот свет. И за многу места, како што кажа, излегува вака. Например, во Полска има град Сопот. Кај нас. Сопот има и во Србија, има и во Хрватска, Сопот, значи како како општо некој словенски. И за многу други, дури и Преспа има село и реки во Минск, во неколку села има во Украина, например. Значи, вака кој истражува човек... На исток сега. Да, на исток. Кој истражува човек, ќе види, како да кажем, некој единство, некој заедништво, ама кој истражува сите. А ние обично, можеби не е тоа со некоја намера или не знам што, ама повеќе концентриран човек на својот дел. Нашите истражувачи се истражуваат ова кај нас, можеби и не им текнало така да го гледаат во поширок словенски контекст, можеби и тука. Е малку причина. Да. Секој својот дел го истражува, нема вака некој да кажем. Тоа е цел и задача на славистичкиот комитет, не славистиката се обединува, се занимава со тие работи, иако штета што ова е факт и вистина, се согласувам со тебе дека словените често знаат да се чепнат меѓу себе и поради разни работи да не соработуваат меѓу себе во еден заеднички интерес, да кажеме. Да. Тоа колку и да е интересно и зашто е така, ама да се истражува зашто е така, ама не е корисно, како да кажем. Значи има една толкава површина географска со Словени конкретно, ама сепак ништо некако со сите страни се, да кажам, меѓу себе се расправаат и нема никакво веќе. Додека другите можеби се расправаат, сите се расправаат меѓу себе, ама сепак кога ќе додат важни работи, за наука се пребродуваат сите. Да. Привршуваме со емисија, значи јас сега ќе внимавам, ќе обрнам односно повеќе внимание на Полска.
на тој дел, бидејќи пољаците заедно со русите ми се чини дека во овој момент имаат најразвиена славистика. Да, па и од секојаш, скоро од секојаш. Скоро и од секојаш, значи. Чешка исто, ама во поново време не знам толку, инаку така малку 30-40 проминатиот век до 60-те некаде и Чешка. Да буде школова, за сега не знам, ама за сега, да. Полска и Русија. Овој период, знам, во новиот милениум, дека соработам со Полска, објавувам некои нивни списанија, тие се, ми се чини дека многу внимание посветуваат и се врват во европската, во светската славистика. Добро, ти благодарам многу за гостувањето. Ми се чини дека отворивме многу повеќе прашања, значи има многу повеќе прашања што треба да се отворат за да се стигне до некој одговор и мило ми е што отвараме прашања на кои што во иднина науката треба да се произнесе. Ти благодарам на поканата. Интересен беше разговорот и ја мислам дека треба да има повеќе вакви разговори. Чисто разговори е вака, размена на мислења, информации и слично, ама испаѓаат нови прашања, нови теми. Нешто интересно. Да, сите учиме по нешто во вакви разговори. Уште еднаш, Зоран, ти благодарам. Почитувани гледачи, ја завршуваме вечерната емисија за македонските работи. Мислам дека имавме убав разговор, отворивме нови прашања, допрва ми се чини дека славистиката и науката ќе треба да дава одговори, а ние сме тука неливи да ги проследуваме и што има нешто ново, да бидеме што погласни и да се јавиме. Довидување.